Значи, јас, како млад господин, два пати или три пати си имам јавено во вашата емисија, повеќе не. Дека, ама сега сум изработиран. Затоа што јас кога бев против груевизмот, јас сакав да го соборам Груевски. Значи, и пак не го соборивме, 49 пратеника имавме, значи, ВМРО имаше 51. Значи, пак ние изгубивме. Изборите ние ги изгубивме, него ајде милом силом, ајде, дој. Значи, тој народ што шеташе по улиците, значи, ка викаше дека ќе има Тиранска платформа, ќе има двојазичност, ќе има мене на име, ќе има бугарски договор, не, ние кој е? Нема шанси тоа да биде. Јас дома со мојата фамилија, не бе, какво викаме, тоа нема шанси да биде. Значи, сега ка видов дека е стварно истина, молим Господ со слева рака да се врати Груевски и да биде тука главен, малце да не спаси. Иначе ова е стварно, не можеме, апчиња пиеме, апчиња пиеме. Апчиња, млади луѓе, или тоа пиеме апчиња, ова е стварно страшно, двојазичност. Име се продаде, со Бугарија се, абе се автопат, абе се, се, се што постои македонско. Не знам. Иде ми поздрави на Мартина, не можам веќе да зборувам, значи, али сега ние народот ќе казнеме. Живи и здрави, има гласање, па ќе видиме. Е, така, биди поздравени, се најбоље. Ајде. Поздрав и до вас, убав ден.